Музејската збирка е значајна по тоа што располага со околу 8000 примероци кои потекнуваат од Струга и околината, Охридското езеро, Блатото, Полето и околните планини. Некои од нив ги има во мал број во природата и стануваат загрозен вид, а другите се веќе исчезнати од Охридското езеро. Имаме еден доста интересен музејски експонат во нашиот музеј. Тоа е оваа пастрмка која што е уловена во реката Дрим во далечната 1970 година и која била тешка 16,5 килограми. А покрај тоа, кога сме веќе во делот кај што се сместени рибите, интересно е да го споменеме патот на јагулата. Охридската јагула во минатото одела до Саргаско море да се мрести. Но сега, за жал, поради изградбата на хидроцентралите Глобочица и Шпиле, тој пат, природен пат на мрестење, е прекинат, така да сега Охридското езеро секоја година вештачки се порибува со подмладок од јагула. Уште една главна музејска атракција во нашиот музеј е ова двоглаво теле, кое што е донесено од селото Шум. Таму се родило, значи, двоглаво теле, но бидејќи знаеме ваквите случаи дека не преживуваат долго време, после неколку дена откако самото умрело, го донесол тука и тоа е препарирано и сега е моментално изложено во нашиот музеј. Иако музеот е единствен презентер на природното наследство на регионот на Охридското езеро, кој е на листата на светското наследство на УНЕСКО, сепак се чини дека објектот не е реновиран откако е изграден пред 90 години. Поставката ја одржуваат само две стручни лица, биологот и препараторот. Гледате дека се работи за многу вредна збирка, уникатна збирка, и жалосно е што се наоѓа во вака стар објект. За жал, минатата година ни пропадна тендерот за кровната конструкција. Беше одобрени без средства, не успеа да се реализира. Збирката, за жал, во моментов не може да се надополни или да се надреди со нешто нови примероци, затоа што местото гледате дека е пополнето максимално. Збиркава, заради тоа што отсутствува стручен кадар, тешко е да се нешто во надградува во моментов. Се надеваме дека понатаму со обезбедување на стручен кадар би можеле и првенствено со обезбедување на нова зграда. Може би тоа е поважен проблем, иако музеов од кога сум ја на работа околу, значи, 20 години, бараме преку Министерство, односно преку Обштина, одобрување за нова зграда музејска.